28-годишен делчевец заработи кривична пријава од полицијата. Надлежните го товарат дека тој го подметнал пожарот во куќата на неговата мајка во селото Вирче, со што предизвикал општа опасност, како што гласи и пријавата за кривичното дело. Имено на 14 декември лани, според полицијата, А.Р. го предизвикал пожарот во куќата во која на горниот кат 30-годишниот Д.А. чувал храна за добитокот. Со пожарот што го предизвикал, осомничениот ги довел во опасност не само објектите во близина, помошни простории и други куќи, туку и ги загрозил и животите на луѓето, велат надлежните. И 45-годишен светиниколчанец од денеска е со кривична пријава од полицијата за овозможување на употреба на наркотични дроги. Пријавениот, вработен во агенција за обезбедување, лани му дозволил на непознато лице и заедно со него, како што информираат од полицијата, преку рачно направена цигара џоинт да ужива наркотична дрога марихуана во просториите што ги обезбедувал. 13-годишното девојче кое вчера нејзиниот татко од селото Шашаварлија, Штипско, ја пријави за исчезната, откако не се вратила од училиште, се вратила дома, информираат денеска од СВР Штип.